Исти очи е насловот на новата книга на магистер Киро Бојаџиски. Станува збор за книга која не содржи совети и рецепти од лековитите билки за подобрување на здравјето кај луѓето, како што беа неговите досегашни три издадени книги. Туку Исти очи содржи малку комика, малку цинизам, доживувања на авторот. Во книгата се поместени 20 раскази. Не се тоа мои автобиографски доживувања. Повеќето се доживувања од други луѓе. Меѓутоа, ова, прикаската за исти очи е мое доживување. Мое доживување, темата е, како да кажам, малку тажна. Завршетокот е таков да секој може да бира дали ќе биде позитивен или ќе биде тажен. Меѓутоа, така беше. И ја од тоа мое доживување, бидејќи и мене ме викаа така, како и девојката со која се разделивме, за која мнозина смета дека е моја близнаќиња, така и го оставив насловот на мојата последна книга. Бојаџиски е неуморен во пишувањето на книги. Подготвува нова книга што ќе носи наслов „Од сѐ по малку за Виница“, а ќе содржи историски моменти за она што поминало во тој град. И уште една книга е во фаза на подготовка под наслов „Одгледување на лековитите билки“. Инаку, магистер Киро Бојаџиски е роден во 1934 година во Виница. Основно образование завршува во родното место, а средно во Штип. Се запишува на Земјоделско-шумарски факултет во Скопје и ја усовршува земјоделската наука на Институтот за земјоделство во Дортмунд, Германија. Со оваа книга магистер Киро Бојаџиски има напишано и издадено вкупно 14 книги.